За да пристапите кон решавање на финалниот испит, прва работа што треба да направите е да се најавите на MyMentor на ист начин како што тоа го правевте до сега. Влегувате во вашата виртуелна училница. Со тоа што по влегувањето треба само да ја вклучите вашата веб камера. Кликувате на Allow. И следно што правите, одите на прозорецот MyMentor. Тука во менито моите курси ви го бирате курсот кој што го следите. И одите на дното на прозорецот, додека не стигнете до End of Your Test. Тоа е местото кај што се наоѓа вашиот финален испит. За овој испит имате 1 час, што е повеќе од доволно, и имате 1 обид. Кликнувате на Обидете се за квизот сега и започни го квизот. Веднаш потоа ќе ви се јави прозорецот кој што ќе треба да внесете лозинката, кој што ќе добиете од вашата наставничка. Кој ќе внесете, кликнувате на продолжи и започнувате со решавање на тестот. Со среќа!